И никако не сака никој да признаат и да каже дека и во Грција постојат и други јазици. Нели? Македонски, влашки, арваницки, тој диалект албански, нели? И ромски. Ке дој тоа време, тие луѓе да си го зборуваат мајчин јазик, да се школуваат на тој јазик. Треба да се работи на ниво на зачувувањето и на промовирањето на различноста јазична и културна во Европа. There's not a direct danger of extinguishing the Macedonian language in Greece, but of course if this if the Greek state continues this policy, we can face this problem in the future. Европа денес одлучи различноста, разновидноста да ја скористи како предност на Европа, да се направи една Европа мултијазична, мултикултурна и од различноста да се најди заедничкото и да се живее така на таа насока. Greece as a member of the European Union, as a member of the Council of Europe, as a member of several international organizations, has signed and ratified several articles, several protocols, several conventions about respecting ethnic, linguistic and cultural diversity. Во 1982 година беше по одлука на Европскиот парламент формирано бирото за помалку употребуваните јазици во Европа. Едногласно од Европскиот парламент. In real life though, the picture is quite different. And Greece first of all tries the Greek state tried to avoid anything that has to do with the term minority. Турците и прекрстие за муслимани и така, не е како малцинство, туку како малцинство на религијата. The only official minority recognized is the Muslim and not Turkish, of course, minority in Western Thrace. And second, the Greek state considers anyone who tries to speak about respecting conventions or respecting ethnic or the linguistic diversity as an enemy. Не е опасност од со животот и од разновидноста, од мултијазичноста и мултикултурата, тоа не постои никаква опасност, напротив, тоа е позитивно за едно општество, за една држава, да има повеќе компоненти на култура. Тоа е нешто напредно и тоа е личната карта на Европа. Секој човек, ако поединечно го прашаш, ќе ти каже, јас сум македонец. Ако на референдум тоа го направиш, го побараш да се изрази, не знам што ќе се изрази, како ќе се изрази. Одговорот беше секогаш таков да мисля дека ние во Грција го имаме решено проблемот со јазиците, постои во Грција еден официален грчкиот јазик и уште еден јазик на муслиманското малцинство, кој е турско, кој е тоа, проблемот со тој јазик е решен со договорот што имаме меѓу Грција и Турција, склучен уште од 1920 и нештата година. Та организација што е формирана во Европа, во Европски совет и во Европска унија за помалку зборувани јазици во Грција или во Балканот пошироко, не гледам да имат направено ништо до денес. За долги години Еблул се обидуваше да добие, да дојде во контакт со луѓе кои ќе се интересират да се занимават со таква активност, и за долги години беше, како што ни кажуваат сега, беше, речеси, невозможно тоа. Ниеднаш до денес они не се обидуе да отворат едно школо, освен турците што имат во Тракија, ни македонците, ни власите, ни еден од овие мали малцинства, ни албанци што има и така. Дојдовме до контакт со после години со Централното биро во Брисел и се овозможи така формирањето на тоа биро, на комитетот на бирото на помалцинските јазици во Грција во 2002 година. So far I think that the Blue has played a very positive role towards implementing several strategies helping lesser used languages in Greece. Луѓето, барајќи информации од официјалните институции во Грција, од властите, да се запознаат за состојбата каква е во Грција со малцинските јазици, и секогаш се наоѓа пред еден зид на негираност дека во Грција не постојат такви јазици,
не постои потреба од функционирање на едно такво тело, една таква организација, зашто во Грција се решени сите таквите проблеми. The activities of the Blue, first of all, don't get the proper amount of coverage in the Greek mainstream media. And the second and maybe more severe problem is that the politicians, the political world of Greece, not only in Greece but also in the European Parliament, has a very skeptical attitude towards a blue lit Greece. Some politicians think that a blue is an instrument of the evil that wants to condemn Greece into to recognize some minorities, force Greece to recognize some minorities that don't exist. Which is of course not true. Грција не може, немаше можност да се тргни од таа филозофија и да влезе во насоката на развивањето на модерните грчки, европски држави и на таа најголемата денес нашата држава, нашиот дом европски, што се вика Европска Унија. Притисоци во Грција имам да ви кажам од 84-та или 5-та година таму, кога открие Грција тоа време кои се активистите што се занимава со македонското прашање. Οι κατηγορούμενοι έφυγαν μεταξύ, παρολίγο όμως κάποιοι να τους λιντσάρουν. Κατεβείτε από το αυτοκίνητο. Κατεβείτε από το αυτοκίνητο. Κάποιος μάλιστα χρησιμοποίησε και πιστόλι φωτοβολίδων. Στα δικαστήρια εμφανίστηκε και ο μουσουλμάνος βουλευτής Αχμέτ Σαδίκ. Είναι λυπηρό το ότι μας φέρνουν για ένα πράγμα το οποίο είναι καταχειρωμένο διεθνώς, να μπορείς να μιλάς ελεύθερα. Η κατηγορία που απαγγέλθηκε εναντίον των δύο μετά από μήνυση μελών της Εθνικής Σταυροφορίας είναι διασπορά ψευδών ειδήσεων και πρόκληση των πολιτών σε διέγερση και αμοιβαία διχονία. Во Европа веќе се имат направено големи чекори напред и речеси сите таквите јазици, помалку потребуваните, неофицијалните јазици, малцински јазици и култури веќе се подигнати на ниво на образование. Република Македонија полага навистина големо внимание на правата на малцинствата и очекуваме дека таков однос ќе имаат и нашите соседи кон малцинствата во нивните земји. Да речеме тоа што Грција се интересира, грчкиот јазик, колку добро е третиран во Италија, во Јужна Италија, каде што веќе има институции со грижа на државата и на Европа, училишта, јазикот се користи со од локалното население, не само по дома, али да речеме и на ниво на локалните институции. Видате ти лене, каде мера мехри симера, από δάσκαλους φανατικούς στέλνουν τα παιδιά στο σπίτι και τραγουδάνε το φασιστικό τραγούδι Μακεδονία. Ξέρετε, τώρα το λένε που έδειξε τους βάρβαρους, αλλά ποιοι είναι οι βάρβαροι, παλιά λέγανε οι βούλγαροι, τώρα τα αφαιρέσαμε. Најголем дел од прашањата, луѓето и индивидуално ќе можат да си ги решаваат по вообичаена постапка пред според законите во Грција. Ме избркават работа. И така, сега сум надвор од Грција, си работам во Македонија привремено, идам во Грција секоја недела, а тоа му одговараше на нив, да не сум таму, да не се движам меѓу луѓето. Секако кога нема да бидат задоволни од се она што ќе заврши како постапка, тука се механизмите на Европската заедница, на се она што значат разни комитети и така натаму. Мислев оти тоа што го верувам, можам да го спроведам, да проширам на нашите луѓе и не барам од никој да ми плати оштета за тоа. Οι προπαγανδιστές των Σκοπίων επρόκειτο να δικαστούν για αντεθνική συνέντευξη όπου υποστήριξαν ότι υπάρχει στη Βόρειο Ελλάδα μακεδονική μειονότητα. Φρασίτατα μιλούν για περιορισμό των δικαιωμάτων. Κατηγορούν την Ελλάδα επειδή δεν αναγνωρίζει τα Σκόπια ως Μακεδονία. Ξέρω ότι εδώ γεννήθηκε η δημοκρατία αλλά και η τυραννία.